Во ова издание на 360 степени за случајот што предизвика земјотрес во судскиот систем, а тоа е неодамнешната пресуда на Управниот суд со која беше поништен изборот на Елизабета Дуковска за судија на Уставниот суд. Имало ли простор Уставниот суд, претседателот на судот, на Уставниот суд, да постапи поинаку? Според мене, претседателот на Уставниот суд немал никаква надлежност да постапи на овој начин и да ме одјави од Агенцијата за вработување. Знаете, тоа е како да одјавувате сезонска работничка, која е вработена преку Агенција за привремени вработувања, па заврши потребата од берење на плодови по нивите и сега те одјавувам. Вие на едно место, зборувајќи повеќе за формалните, но и за содржинските аспекти на пресудата на Управниот суд, рековте дека ви личи како да таа е донесена однадвор. Се сомневате кој можел да ја донесе? Па јас се сомневам, ама тоа е, треба да се докаже, тоа и не сакам да се упуштам такви прљави работи, не можам да поднесам јас. Се сомневате на некој можеби од Уставниот суд? Се е можно.